Парадокс. Новинарски истражувачки приказни. Случувајќи го овој период од 2,5 години, се раскинати негде 600 договори. Поради неплаќање? Поради неплаќање или доколку, значи услови за да се раскине еден договор е доколку не го почитува, а тоа е значи доколку не плаќа редовно, или вториот дел е при инспекторатот, односно Државниот инспекторат за земјоделство, доколку тие установа дека тоа земјиште кое е под договор, а не се обработува според планот, бидејќи за да добиете Државно земјоделско земјиште мора да имате и бизнес план, без разлика за тоа се дава дали е 15 години, 30 или до 70 да. Години, и тоа е условот кога може да се раскине договорот. Значи, за овие 2,5 години се раскинати 600 договори и некаде 6000 хектари е ослободено Државно земјоделско. Нема доволно инспектори. Тук имаше интересна информација поради правишта застапеност, некои компликации. Кој е проблемот? Не се пријавуваат за работа, што? Нема доволно кадар, не можете да вработите, финансии ви прави проблеми. Така, после подолгу време... Никој не сака како инспектор да работи, се плашат на терен да ги натепа, макар што обратно. Не. Многу меракли има за работа во инспекции, поради други работи. Значи, пред нова година, сега, мислам, ноември некаде, ако не и декември, се објави оглас во Државниот инспекторат за земјоделство за вработување на нови инспектори. И тоа е факт дека има недоволно инспектори на терен, за да може да ги обслужат сите потребите, на бидејќи само овие инспектори, да кажеме, тие не работат само посета, односно следење на договорите за Државното земјоделско земјиште, имат и други обврски. Бидејќи тука е многу битно поврзаноста и ефективноста према бизнис секторот. Да. Бидејќи зависи контрола, извоз, сертификати и слично. И верувам дека таму ќе биде малку подобра состојбата околу бројот на инспекторите, се со цел за да дојдеме до една поефективност кога зборуваме за и за одземање, за контроли. И оној дел би сакал да го искоментирам каде кажа дека се дава во подзакуп, бидејќи тоа е еден реиздавање, како се. Да, реиздавање. Тоа е забрането. Да, не сме. Значи, имаме состојба каде што некој го има земено земјоделското земјиште, обично тоа се некои поголеми површини и тоа се некои, би ги рекол, од при транзицијата некои фирми кои се откупени, кои што се нашол некој го земал под закуп, со години видел дека од тоа не може да прави бизнис и си нашол пат токму ова да го реиздава, но голем проблем е тука што не може да се лезе во трагот, бидејќи тие кога го реиздават прават договори со одредени земјоделци за користење на механизацијата. И немаат никаков. И сега, ваквите случаеви, за да се открија дека се издава во подзакуп, мора и тој што го зема во подзакуп да даде изјава да каже дека да, тој ми издава, му плаќам кирија на него и слично. Бидејќи, да кажеме, собственикот на договорот си плаќа редовно кирија, концесијата. А при издавањето немаат никакви договори, односно ако има договор, тогаш е користење за механизацијата дека овој му прави услуга. И тука доаѓаме во една, би рекол, лоша ситуација, тешко е докажливо сето ова, а и ние кога одиме на терен, исто ги слушаме и овие коментари, зато ги повикуваме, ајде заедно да застанеме и да го решиме ова. Државниот инспекторат за земјоделство се задолжи да направи детална, значи 100% контрола заедно со платежна агенција и управа за јавни приходи, каде што можеше да се види, и тоа беа три култури: анасон, граф и спанач. Бидејќи, зошто е интересно за овие култури? Овие се дел од градинарски култури, кои што нема скалесто субвенционирање во градинарските култури. И многу лесно за манипулација, доколку вие пријавите спанач, спанач ќе го берете во април, го пријавувате во мај за субвенции, и само го посејете, ниту го берете, ниту ништо. Истото е и со гравот, истото е и со анасонот. Субвенција ништо да нема. И на таков начин се излезе, значи 100% контрола се направи и веќе од платежната агенција има решение за повраток на тие средства, на кои што се утврди со овие три контроли, значи зборуваме платежна агенција, Државниот инспекторат за земјоделство и управата за јавни приходи, кое што ги следеше доколку ви имате одредена површина поголема на земјиште во кое што пријавувате производство, добивате субвенции, а само да кажеме дека за овие култури 500 евра, 30.000 денари е субвенцијата по хектар, и нормално вие ако имате 10, 15, 50 хектари, мора да прикажете дека тие сте ги продале некаде, проток на пари. Се утврди таму кај што се утврди, значи и веќе има решение кои што ги... Дали од земјоделие, од Министерството, материјали се поднесени до обвинителството? Во која смисла дека се поднесени во обвинителството? Вака, значи сега... Кој изминатите 33 години? Конкретно само ќе кажам,
Зато што полицијата во позиција земјоделието беше на удар постојано. И ово истражување меѓу другото беше баш. Виде, вака истражувањата говорите се е тоа окей, да кажеме окей во смисла дека се зборува, но оној кој што може релевантно да поднесе и веќе се работи, се истражува, знаете дека за одредени министри имаше и притвори. Има поднесено затоа што само да објаснам. Значи ова не е, ние го зборевме во опозиција кога бевме. Сега веќе институциите си работат. Така да и во јавно обвинителство се работи, можеме да ви кажам дека се уште барат од нас договори. Аха, уште и се работи во моментот, да. Во моментот се утврдува штетата преку бирото за судски вештачење. Така да не е ова едноставно да кажеме да овој направи штета и да го затвориме. Значи, ако бевте во позиција, беше едноставно се. Не, велам дека за овие две години, две и пол години се работи. Што за разлика од предходните, колку и да беа години, воопшто не се работиш. И само еден податок сакам да ви кажам. Во делот, бидејќи беше прашање, во дека сега се дава упола цената и слично. Значи, ние имаме состојба 2016 година, приходи од државно земјоделско земјиште се 4 милиони евра. 2017 6 милиони евра и 2018 приходите од државно земјоделско земјиште се 8 милиони евра. Што значи дека за година и пол се двојно зголемени. Така да не е оставено ништо на случајност. Инаку сега околу дополнителниот, бидејќи каже имаме многу несогласувања во делот на политиките, што е лошо за секторот. Ако 28 земји членки на Европска унија имаат една заедничка, единствена заедничка политика, ние имаме овдека партиска. Ја тоа го зборам дека државата во земјоделството мора да има една, тоа е државна стратегија, стратешка политика. Ние ќе разговараме и ќе се усогласуваме, но тоа што ќе го договориме, тоа ќе биде стратегија на државата и затоа тука не би смеле да се играме, поготово со секторот земјоделство, од кои причини го реков. Инаку спомна кривични пријави, првпат објави на Facebook дека поднел, никогаш не кажа зошто се поднесени тие кривични пријави. И инаку како физичко лице не ги објасни, не ги објасни зашто е тоа, вели дека поднесов према комисијата и као министерот нешто е поднесено, но никогаш не се кажа што. Инаку како физичко лице, вие може да поднесете, јас денеска можам против вас да поднесам кривична пријава. И што ќе одам и ќе кажам дека на стол има кривична пријава. Значи многу е битно што е, како е, бидејќи оние кривични пријави што ние ги зборувавме не се поднесени од личност, туку се поднесени од овластени органи на државата, која што токму и Цветан Трипуновски е засегнат и има против него кривична пријава. Инаку субвенциите беше спомнато дека ги измислило ВМРО-ДПМН, така барем кажа Трипуновски, се воведени од 2006, само една корекција, очигледно Цветан не беше. Е, сега не знам. Или ќе завршуваме, или ќе ми дадете уште... Не, готово, веќе. Завршуваме, затоа што кажа на реченица. Само една работа, една реченица. Двајца гледачи се јавија, кои што зборуваат за односот на населението и земјоделците, дека доста пари од тие плаќачи на даноци, кои што сме сите, одат во земјоделството и министерот Преска малку го спомна тоа. И јас и на студентите им велам, токму тоа е најтешкиот дел да утврдите дека вие поддржувате со сериозни буџетски средства еден сектор, а се прибира од сите. Меѓутоа тоа секаде во светот е, во најголем дел од државите е така. Во Европската унија 60-тите години кога започнува интензивно да се спроведува земјоделската политика, повеќе од 60% од целиот буџет на Европската унија одел за земјоделството. Денес е околу 35-6% од целиот буџет на Европската унија оди во земјоделството и заради тоа денеска европското земјоделство е такво какво што е. Тие од најголеми увозници на храна, Европската унија станува најголем извозник на храна. Без буџетска поддршка земјоделството веројатно ќе колабира. Ние ќе бидеме насочени исклучиво кон увоз на храна, а не секогаш во тој увоз ќе имаме добри цени. Да не заборавиме дека сега, кај најголем дел од цените на земјоделските производи на пазарите, цените се значително пониски него цените во Европската унија. И заради сето тоа, мора земјоделската политика да го поддржува земјоделството. Парадокс. Новинарски истражувачки приказни.